Ниту една независна листа нема да учествува на престојните парламентарни избори, откако не успеале да соберат подписи. Информацијата за телевизија 24 ја потврди од Државната изборна комисија. Тоа значи дека на престојните парламентарни избори ќе има само партиски листи. До ДИК беше поднесена иницијатива за кандидирање на независни пратеници во изборната единица 1 со 20 на имиња од страна на Ана Бобинковска Мјаковска, но потребните 1000 подписи не беа собрани. И додека на овие избори ќе се тркаат само предлози за пратеници на партиските лидери на локалните избори следната година, за да има независни листи, ќе мора да го исполнат зголемениот прак кој СДСМ, ДУИ, ВМРО, ДПМН едногласно го поминаа. Невладиниот сектор, но и советниците кои влегоа преку граѓански листи во советите со критики. Овие измени се всушност тројански конј. Под она муабетот дека ги правиме овие измени за да им помогнеме на граѓаните да може да излезат и да гласаат со застарени документи и хаосот што настана, всушност се вметнати дополнителни измени во изборниот закон и комплетно неповрзани со таа тематика, туку намерно ставени таму за да невозможат што е можно повеќе независни кандидати да излезат и на овие сега избори, но и на локалните избори кои што ќе следуваат наредната година. Целта на овие измени е буквално да се намали и да се уништи демократијата и концептот на независен кандидат во Македонија, бидејќи представуваме сериозна закана и опасност кон веќе естаблираните политички партии кои што се наоѓаат тука. И експертите на ИСТАФ, председателот на работната група кој ги подготвуваше измените на изборниот закон, и изненаден. Тоа не беше отворено на работната група која предводев, кој работеше по препораките на Опсеот ДИХР, со оглед дека тоа не е ни препорака на Опсеот ДИХР, ниту па некој од членовите го отвори тоа прашање. Сметам дека си ова предлог на претениците, за тоа сигурно имаат образложение зашто тоа го предложили и зашто е донесено, а моето лично мислење е дека не гледам причина за таа измена за локални избори. Со новите измени во изборниот законник, за следните избори уште потешко ќе биде независните кандидати и кандидатски листи да ја добијат поддршката од граѓаните. Големите партии во собранието минатата недела изгласаа од наредните избори прагот од досегашните 1000 подписи да се зголеми на 1% од запишаните избирачи во конкретната изборна единица за кој се поднесува иницијатива.